На денешен ден во 2001 година, во 2 часот по полнок со рачен ракетен фрлач и рафале од автоматско оружје беше нападната полициската станица во Теарце, што се смета за почеток на воениот конфликт во Македонија. Во нападот животот го загуби полицаецот Момир Стојановски, а тројца негови колеги беа ранети. Еден од нив е Јахи Лика, кој денеска се врати на местото и се подсети на ужасот. Бевме нападнати, ми не знаем од кого, бидејќи таа вечер не знаем што се случува, као гром удри во станицата, како да се распадна станицата, а потоа имаше и рафални истрели. Во тој момент бевме сите збунети, паднати на земја, не знаеме што да сториме, бидејќи снема струја веднаш, не знаеме кој што е повреден. Достоинство денеска и во Скопје одаде почит на бранителите од воениот конфликт, со положување на свежот свеќе пред споменикот во паркот Жена Борец. Стојанче Ангелов најави повеќе активности за одбележување на настани во текот на годината, по повод 20 години од конфликтот, под наслов да не се заборави за да не се повтори. Зошто не може да се донесе нов закон за бранители, нешто прашање кое што постојано се повторува? Една од причините се поминатите 20 години од воениот конфликт. Од друга страна, нашиот воен непријател од 2001-та денес е дел од власта, односно безмалку е константа овие 20 години и за било какви забранителите мора да најдеме на одобрување и од нивна страна. Момир Стојановски е првата жртва во воениот конфликт во Македонија. Во конфликтот кој траеше од јануари до ноември 2001-та, животот го загубија вкупно 75 македонски бранители, а заврши со подпишувањето на Охридскиот рамковен договор во август истата година. Некогашниот објект на полициската станица, кој беше цел на првиот напад на ОНА, денес е урнатина и е во приватна собственост.